Почитувани гледачи, вие сте со саботното издание на регионалните вести. Во нив ќе гледате. За време на викендите ски патролата Асклепи на Попова Шапка помага и на скијачи и на посетители кои се здобиле со повреди. Брачен пар од Гостивар, планинари од планинарското друштво Шари заминаа во Африка. Ќе учествуваат на експедиција Килиманджаро 2022. Голем е бројот на амбуланските прегледи и лицата позитивни на коронавирусот, но клиничката слика генерално е полесна, велат лекарите. За време на викендите ски патролата Асклепи на Попова Шапка има најмногу работа. Во просек дневно помагаат на десетина скијачи или посетители кои се здобиле со повреди. Иако не располагаат со доволно опрема, сепак те успешно го обслужуваат овој скијачки центар. Покрај адреналин и уживање, понекогаш планината носи опасности. Скршеници, полесни повреди, па дури и губење во просторот. Вакви незгоди се случуваат најчесто за време на викендите, кога има и најмногу посетители на скијачкиот центар Попова Шапка, а со тоа и најмногу работа за Сдруженијето за заштита и спасување во планина и непристапен терен, Асклепи. Патролерите дневно имаат во просек и до десетина интервенции, а дополнително имаат задача и да делуваат превентивно во делот на безбедноста. Во една сезона, во едно скијалиште, во скијалиштето Попова Шапка, имаме помеѓу 300 и 400 повреди. На дневна основа, најмногу повреди имаме во деновите од викендот, што е сосема очекувано, заради тоа што во деновите од викендот имаме најголема посетеност на ски центарот. Меѓутоа, може да има и одстапување од ова и во работен ден, доколку имаме нагло влошување на временските прилики или состојбата со подлогата на патеките, може да имаме. Во просек, во деновите од викенд имаме од 8 до 10 повреди, од кои што 2 до 3 се повреди кои бараат итер медицински транспорт. Ски патролерите се први на стазите, но и последни заминуваат. Успешно ги менаџираат повредите на посетителите со вработените во ски центарот, иако немаат доволно опрема. Имаме сериозен недостаток од одредена опрема, бидејќи ние немаме извори на финансирање надвор од услугата што ја даваме во ски центарот, а износот е во принцип недоволен патролерите да ги задоволат да ја обноват и опремата, а камоли за нешто повеќе. Често посетителите го подценуваат времето, па така неодамна поради густата магла се изгубија 30-тина скијачи. Советите на ски патролата се во ваквите случаи да се ориентираат по маркациите или да се јават на SOS телефонот. Па да се држат до ски патека, да означено ако има маркација, може да има некоја зимска маркација, да се гледат ако за ски патеки столбовите. И тоа е тоа, да не се далечот едноставно од безбедни места. Има Асклепи и SOS телефон, што го има на повеќе видни места, е обележан, обележан на секоја старт од секој жичара, секој ски лифт и на, близу таму до инфопоинтот, од ски центарот. Ски патролата Асклепи постои од 2005 година за потребите на ски центарот Кожув, каде работеле до 2013 година. Потоа работат на Попова Шапка и Маврово. Брачниот пар Зендели од Гостивар, планинари и членови на планинарското друштво Шари заминаа во Африка, каде што ќе бидат учесници во експедиција Килиманджаро 2022. Секој викенд го поминуваат на планинските врвови низ Македонија и регионот, а сега се на пат да го искачат највисокиот во Африка. Сопружниците Айфер и Керамедин Зендели од Гостивар вчера ја започнаа својата голема планинарска авантура. Како членови на планинарското друштво Шари, отпатуваа во Африка на искачување на Килиманджаро. Тие се искусни планинари и први учесници во експедиција на Килиманджаро од Гостивар. Интересно е што таму ќе одбележат 30 години брак. Заедно со Исмета, скоро од 2013 година ние се подготвуваме. Имаме околу 420 акции што имаме направено до сега. Значи тоа секоја недела сме на врвовите на Шар планина, на целиот, мислам, Македонија сме посетиле сите планини скоро. Овде како во Македонија сме биле во
Bугарија во Мусала, и така бевме во Грција Олимп и така натаму. Тие се двајца наши членови по сите врвови што ги поминаа во Балканот, зедоа сила да патуваат и за Африка и мислиме дека акцијата ќе биде успешна. И молиме на Господа да ни се врата здрави живи и други припреми за Хималај. Пред да заминат во Африка, Айфер и Керамедин, заедно со раководството на нивното планинарско друштво, беа на прием во Обштина Гостивар кај градоначалникот Арбен Таравари. Ние како Обштина дадовме и наше знаме да се постави таму и имали поголемо задоволство за една Обштина да вее знамето на Обштината во една од највисоките врвови во светот. Јас како градоначалник им посакувам да имаат убави моменти, да се поминат што поубаво таму и да ни се вратат со слика од гостиварското знаме во врвот Килиманджаро. Килиманджаро е вулканска планина во североисточна Танзанија во близина на границата со Кенија. Висината од околу 5900 метри овозможува на врвот да има вечен снег и покрај тоа што се наоѓа на само 330 км јужно од екваторот. Друга карактеристика е тоа што оваа планина ја има најголемата висинска разлика помеѓу рамнината на подножјето и врвот од 4600 метри. Експедиција на Килиманджаро е еден од најважните светски настани во планинарењето, кој трае неколку дена, а во кој учествуваат планинари од цел свет. Силен е и овој бран на нови случаи на COVID-19. Голем е бројот на амбуланските прегледи и лица позитивни на коронавирусот, но клиничката слика генерално е полесна, велат лекарите. Повторно се апелира дека вакцинацијата е најдобрата заштита од тешката клиничка слика и фателен исход. Висока е бројката на ново заразени лица и честа е фреквентноста на пациенти во амбулантите со новиот силен бран на коронавирусот. Сепак, лекарите оценуваат дека генерално клиничката слика кај пациентите е полесна. Доктор Тимосије Јовановски, лекар по обшта медицина, истакнува каква е симптоматологијата која најчесто се забележува кај новите случаи. Ситуацијата со коронавирусот и застапеноста во последниот период во месец јануари е значително зголемена, најмногу до сега, така што посетите во амбулантите е зголемена, но за среќа клиничката слика е полесна кај овој бран, претпоставувам дека е омикрон. Пациентите многу често и се вакцинирани, и многу често, не многу често, но дел од нив и повторпат прележуваат, така што може би полесната клиничка слика се должи и на тоа. Но сепак овој бран дава помала симптоматологија, помалку тешка клиничка слика. Клиничката слика започнува за разлика од предходните соеви со малку повисока температура од вообичаената во првите денови, дури до 39 до 40 степени, но тоа трае неколку дена и потоа се повлекува и најчесто се задржува инфекцијата и симптомите на горнореспираторниот тракт со затнат нос, со губиток на мирис, на вкус, болки во грлото и пациентите во главном добро го поднесуваат тоа и оздравуваат. Доктор Јовановски потенцира оти вакцинацијата е се уште најдобрата заштита од тешка клиничка слика и фатален исход од COVID-19. Вакцинирањето не значи дека луѓето не можат да се заразат, но сепак степенот на трансмисија се намалува, како и веројатноста од развивање на сериозни компликации од болеста. Најдобра заштита од смрт и од тешка болест од корона дава вакцинацијата. Целосната вакцинација со ефикасни вакцини. Така што стравот кај населението или недовербата во нив не би требало да постои, затоа што без никаков сомнеш вакцините заштитуваат од тешка болест на корона. Иако нецелосно го спречуваат,
го намалуваат степенот на трансмисија, што е многу битно. Но апелирам до сите граѓани, значи со оглед дека стапката на вакцинација во нашата земја во последниот период е загрижувачка, дури и непостоечка. Тие што се вакцинираа во првите моменти се остана на тоа, така што апелирам до сите граѓани кои што не се вакцинирани. Било дали имаат ризик фактори, хронични заболувања, се деца, малолетници, да се вакцинираат што поскоро со двојни дози, значи со целосна вакцинација, затоа што единствено така може да се надеваме на полесна клиничка слика и на непреоптоварување на здравствениот систем, што би довело до повторно до сериозни стапки на смртност кај заболените со коронавирус. Инаку вчера беа соопштени нови 1715 случаи на COVID-19 во земјава, регистрирани во последното денонотие. Во Тетово, во текот на вчерашниот ден, имало 69 нови случаи. По нискиот одзив на 17 октомври минатата година и неисполнување на законскиот праг на 17 март годинава повторно ќе се гласа во општините Маврово и Ростуше и Центар Жупа. Собирањето на подписи на граѓани за кандидирање на кандидати за градоначалници во овие две општини ќе започне на 13 февруари и ќе трае до 27 февруари. Исто така собирањето на подписи ќе се врши во сите подрачни одделенија и канцеларии на Државната изборна комисија. Предлагањето на листи на кандидати од страна на политичките партии или независни листи на кандидати со собрани подписи до општинските изборни комисии Маврово Ростуши и Центар Жупа ќе може да се врши до заклучно до 12 март до 24 часот. Значи заинтересираните кандидати до 12 март ќе имаат можност да ги поднесат листите на кандидати за градоначалници во соодветните општински изборни комисии. Санкционирани 5 возила кои вршеле јавен превоз на патници на подрачјето на СВР Тетово без лиценца. Следуваат деталите. Вчера предпладне полициски службеници на СВР Тетово спровеле уште една од серијата акцијски контроли на возила и возачи кои вршат јавен превоз на патници и ученици. При контролата биле откриени и санкционирани 5 возила, 2 од Тетово и 3 од Гостивар, кои вршеле јавен превоз без потребните лиценци. Кривично дело казниво по член 284А од Кривичниот законник. Едно возило од Гостивар со претовар, еден возач од Гостивар без лекарско уверение, едно возило од Гостивар без потребната опрема и еден возач со оштетена возачка дозвола и 5 други прекршоци. На сите прекршители изготвени им се законски предвидените поднесоци и ќе се соочат со парични и други казни. Вакви контроли планирани се и во наредните денови, со цел навреме да се откријат и одстранат од сообраќај технички неисправните, возила без лиценци за вршење на јавен превоз и другите видови законски недостатоци, а во функција на поголема безбедност на учениците и другите патници, кои се којдневно користат автобуси, минибуси и комбиња, до училиштата во кои се образуваат и до нивните домови. 1607 сообраќајни прекршоци санкционирала полицијата во текот на минатиот месец на Тетовското подрачје. Пајак службата пак подигнала 199 непрописно паркирани возила. Во текот на јануари годинава, полициските службеници на секторот за внатрешни работи Тетово, полициска станица за безбедност на патниот сообраќај Тетово, во Тетово и Тетовско во редовни и над 20 акцијски контроли, вкупно откриле и законски санкционирале 1607 различни видови неисправности, односно сообраќајни прекршоци, или 74 помалку во споредба со истиот период лани. Во контролните активности спроведени минатиот месец, а поради констатирани прекршоци, од сообраќај биле исклучени 89 возила, од кои 63 поради истечена регистрација до и над 30 дена, а 26 поради утврдена техничка неисправност.
Во јануари исто така од сообраќај биле исклучени 359 возачи, или 155 повеќе од лани, од кои 189 управувале без возачка дозвола, 77 под дејство на алкохол, 73 возачи почетници кои не се придржувале на законските ограничувања, двајца со несоодветна категорија и 9 со важечка забрана за управување. Покрај тоа, во овој период времено биле одземени 16 возила, 149 возачки и 60 сообраќајни дозволи, додека Тетовската пајак служба подигнала вкупно 199 непрописно паркирани возила, најмногу на Тетовските улици и Линденска, Маршал Тито, Борис Кидрич и неколку други улици претежно во централното градско подрачје. Во научниот труд Македонци милениумски сведоштва за идентитетското име на авторот доктор Бранислав Светозаревиќ Покорни се проследува употребата на етнонимот Македонци низ вековите, при што се овозможува еден нов аспект и пристап кон разгледување на ова суптилно идентитетско прашање. Книгата располага и со досега необјавени извори, така што на јавноста и се дава можност да се запознае со нови сознанија околу генезата на идентитетското име. Следува целосниот разговор со Светозаревиќ. Господине Светозаревиќ, неодамна излезе од печат вашето најново дело. Што се содржи ова дело и колку време истражувавте? Се работи за една навистина интересна книга, која во себе содржи преку 1000 сведоштва за постоењето на докази дека во милениумите наназад имало луѓе кои себе си се нарекувале македонци. Оваа книга е посветена на илјадници и илјадници македонци кои во своите животи се изјаснувале како такви, но и луѓе кои се бореле за ова име да обстане до ден денес и ни го оставаат како аманет на денешните генерации. Инаку самата книга содржи и покрај сведоштва и анализи. Сведоштвата се собрани од 32 држави во светот, некогашни и сегашни, и тоа од сите меридијани, од Австралија до Канада и од Аргентина до Русија и Јапонија, а најмногу од Европа. Самата книга на читателот му овозможува да се увери лично дека македонците на овие простори се нарекувале вака илјадници години наназад. Но затоа се тука и анализите, за да се објасни што всушност се случувало и зошто и како доаѓало до една таква појава, која може би, да речеме, за некого е шокантна, но сепак тука се сигнатурите на документите, сигнатурите на книгите кои се чуваат во светските архиви, во светските библиотеки. Ова е всушност една симбиоза на досегашната сублимат, односно на досегашните сознанија на македонската историографска наука, но тука ги има и откритија на наши колеги кои биле правници, социолози, филозофи, филолози, и сето тоа собрано на едно место. Велите дека досега необјавени податоци има во вашата книга. Што е оно што е интересно за гледачите, некој факт кој што го има во вашата книга, да го споделиме? Па, навистина има многу такви документи, но јас би ги издвоил сепак оние кои се однесуваат од периодот од 15 до почетокот на 19 век. Тоа е период кој во македонската историографија некако не се истражуваше како една специфична материја, односно македонската историографија беше некако насочена повеќе кон населението кој живеело на овие простори за време на османлиската владење, но најголемите докази дека името македонци постоело се наоѓа надвор, односно се наоѓа
во сведоштвата кои со себе ги носеле македонците кои се селиле од Македонија во Европа, и тоа најмногу во Хабсбуршката монархија и во Руското царство. Таму каде што оделе, таму каде што учеле, студирале, таму каде што формирале своји дури нови населби, македонското име го носеле со себе. И во периодот кога во Османското царство воопшто не било важно етнонимот, немало никакво значење, бидејќи поданиците на Османската империја се идентификувале според верата, затоа пак оние кои ја напуштале својата татковина секогаш со себе го носеле и незиното име. И затоа може би тоа е најубавиот доказ за нас, а се работи за стотици и стотици документи, литература и книги, каде што оние кои потекнувале од овие простори не користеле други имења, туку го користеле името Македонец. И навистина можеме да бидеме горди на нив. И оттаму веќе во 19-тиот век имаме појава на преродбеници, и преродбениците го избираат македонското име, не случајно, и веќе ни е јасно дека тоа не е дошло, не паднало од небо, ниту пак некој им наредил така да се нарекуваат, напротив, секогаш им било забранувано, но тие сепак останале на она што го наследиле од своите предци. Така, за едно вакво обемно дело сигурно треба многу работа. Кој се ви помогна, кои беа вашите контакти и како доаѓавте до документи? Па, документите, изворите ги собирав 30-тина години, но искрено не мислев дека ќе се занимавам со ова на крајот, бидејќи ова ми беше мене нешто како љубов, хоби, покрај мојата историска и архивистичка дејност, но бидејќи работам 30 години меѓу милиони документи и тоа некако само по себе се наметна, но на крајот веќе преклани во март месец, кога почна и ковид кризата и кога се засилија овие негаторски ставови на соседниве некои народи, држави, политики нивни, не народи, ме мотивираше да сите овие извори во кои експлицитно се зборува за македонци на овие простори, да ги соберам, да ги средам и да направам анализи. Но, за да направам анализи за сите периоди, ми беше потребна консултација со најголемите експерти во Македонија. И тоа го направив, се консултирав со 14 доктори на науки, мои драги колеги со кои соработуваме и понатаму. И се надевам дека ова се само ќе биде почеток на да продолжиме понатаму во оваа работа. Еве и во оваа прилика им се заблагодарувам што издвојувам време за консултација, за да и на некој начин самата книга има поголема научна основа и подкрепа. Вие сте автор на многу научни трудови, дали подготвувате ново дело? Секако, човек кога почнува да работи во оваа работа, веќе и ми се чини нема ни крај. Она што го најавувам во иднина е еден мега проект, еве ексклузивно, за прв пат го кажувам ова, биографски именик на сите илинденци во Македонија. Зошто го направив тоа? Затоа што сметав дека секој илинденец заслужил да не биде бројка, туку да биде име и презиме. Затоа што секој таков комита продал се што има за да купи пушка, за да се бори за слободата на својата татковина и својот народ, го ризикувал својот живот, ако преживел, доаѓа во изгорено село, запалено, повторно го обновува, најголемиот број од нив одат во Америка, после 10-тина години се враќаат, создаваат нови семејства и нивните деца се партизаните.
и сметав дека секој од нив треба да го заслужи своето место со име и презиме, да има еден споменик во вид на книга, каде што секогаш ќе се присетуваме на таквите луѓе. Благодарам многу на разговорот. Благодарам и на вас, на стапениот простор. Почитувани гледачи, тука е крајот на вестите. Ви благодариме на вниманието со кое не следевте и имајте пријатен викенд.